Раз, два, три и... Добро вечер, Македонио! 20 часот и 15 минути. Повторно галама на Канал 5 телевизија со нашиот добро познат галама Dream Team Band 1 и 2, 1, 2, 3, то! Балада. Шта си то у мене нашла? Моја тужна грлице, што су друмови за мене, за тебе су улице. Мени треба неко снажан, неко јак и сигуран, а не човека воја, о живота уморан. Није ночас мени место, u tvom hladnom hodniku, da bi došla do mog srca, ne znam šta je u lozinku. Meni treba neko snažan, neko jak i siguran, a ne čovek kao ja, a ne čovek kao ja. Za jednu noć kaj mene ti bi dala cijelo sve, a ja sve, sve što imam sa tvojih 25. Za jednu noć vremene ti bi srušila svoj led, a ja ni onda ne bih imao tvojih 25. Драго ми е вечера што овакви луѓе повторно имаме на гости. Тоа се легендите на македонскиот театар, на македонското новинарство, кои уствари се трансформирани во композитори, пејачи, стваратели на нова музика. Нашите пријатели, мистер Александар Митевски, Драган Спасов Дац и легендата на македонското глумиште, мистер Джока Джокица Лукаревски, ајво легенди мои. Добра ви вечер, добро. Драго ми е што не испочитувавте и што дојдовте на гости. Ќе си поправиме муабет. Добар ли е бендов, бе, човек? Вака слушате ви од страна, мислам. Одлично звучи. Да. Знаеш што ми викаат? Едвај чекаме вика да ја пееме таа. Не знам зашто и мене ми звони уши цело време, бе, тоа. Уште ми фалиш. Не знам. Уште ми фалиш. Па, затоа е така. Покрај за да фалиш. Заразна песна, да фалиш. Заразна, да. Имаме сега една нова правиме. Таа е. Не знам, мислам дека ќе биде по-заразно од ова. Баладичка некоја? Да, да. Балада? Да. Тој стил, тој стил. Овој стил е отприлика, ама е... Балканска балада. Баш онака... Ли... Е... Имаш некој парче чопнато од негдека, нешто, или... Не, ама ти ми беше учител едно време. Се секаш? Како ти вика? И имам... Цец, пац. Имам тие некои моменти внесено. Знам прелаз, кај да влезе, што да направи. Збори си ти? Бело, црно? Бело. Бело. Ја бело. Ајде, чуки. Пошто, две линии. Пошто чутук црн сум. Безобразен, да, две линии. Македонското бисерче, темјаника. Убаво видео, знаеш како? Најубаво. Бело. Бело винце. Ти Митевски? Исто. Браво, бело. Сите сме на бело. Е, па сезоната му е бело сега. Така е, така е. Еве, ја малце белко. Само, оп, еве, чашката за мене. Имаш. Продолжи си, Митевски, слободно. Кај застанавме? Правиме песни за народ и тоа е многу битно. Се сеќаваш дека јас и ти многу имаме, комуницираме и сме пријатели баш она како што треба. Ти си еден од тие кои што ми се поблиски од естрада, зборам луѓе со кои што и сум соработувал, меѓу другото ми ја направи првата моја песна у кариерата, овај која ја почнав јас. Е, они не знаат, да, да. Не, не знам тоа. Па прва песна ми напиша колку кошта. Он ја напиша, ја и он си ја стививме, нигде не ја отпеа, па и ми тргна. Замисли да станеше хит. Му викам, Жаре, извади ја песна.
Не мора, добро ми иде. Чуче, еве ти бе. Проверите дека. Добро ми иде. Ајде, здравје. Проверите дека. А, ова е добар за. Не мора, добро ми иде. Така. Да не зафркне, не се. Не, не со друго микам да не ме да не ми тргне малер да ме вади. Шубелија сум јака од џокица. Стварно си шубелија, човек. Како не бе? А? Да, не може да те погледне некој чувај. Така. Шубе, зашто ме гледа овој вака? Вие сте генерално блиски се знаете, нели, се нели. Да, јавноста македонска Не играле во многу представи. Пред се он беше мојот учител, што е постар од мене. Ја беше нонстоп на сцена. Така да, јас учев од, и од него, меѓу другите. И меѓу другите, да. Да. Не е постар од тебе, он е повозрасен од тебе. Повозрасен, да, секако. И така, и баш со бела коса, сме играле заедно во представи. После представа се знае. Да, со театар има кој ќе дојдеш као млад, као нов глумец, нели, те запослат, као секоја материја, нели, као секоја професија, пардон. Овој има гуштер, нели, викал војска порора, гуштер е овој стекло. Види, не, тоа у драмски погод немаше таков, не беше тој случај, но со самото тоа што седиш со некои бардови од македонското, па и можам да кажам југословенското глумиште во тоа време, имаш респект. Така да се пази што ги кажеш на маса, ако те примат на маса. Значи може да примат. Да, може да речат мали седни таму, ние имаме нешто муаве. Ако те викнат ќе седнеш со нив, ако не, ќе седиш на страна. Јас сум имал привилегија да ти кажам во односот на тоа големи глумци со име и презиме, ја млад, уште. Дури и статирав у Народен театар таму и Драги Костовски се сеќам, имаше еден кадет. На Емил Татко. Да, на Емил, да. И седиме се така, имаше на тераса, седиме и ми вика, мале, ја одма, да, драги, кажете, да ми го измеша уто. Ја летам надоле, Драги Костовски ми рекол да му го мијам. А ти трчаш да му го мислам, бегаш. Чао, доле, бон, планц. Добар си, мале. Толку? Ја глума сакам, каде ме мија уто. Значи има куштер, мислам, ти си стара гарда, оно мислам, и ти сигурно, и она? Имаш тужена војска? Да. Така? Ниш. И ти исто. Како, Штип и Штипа. И Штипа полкумано. Питерски, тебе да не те питам за војска, така? Друго прашање. Прескокни го. Кажи ми на балет која малко отргна, зашто? Имаше и други секции. Питерски, многу малку од луѓе знаат дека ти уствари си, дека ти си новинар по професија, така? Да. Да, дипломиран новинар. Некако целата твоја слава или почетокот со музиката почна 1996 година, ако не се лажам. Да. Првата песна, момент, првата која песна која направи, Фосбилна. Со Дуле и Коки. Дуле и Коки, да. Виолина и гитара, која да. Се појавува тони на Макфест. Да, и тоа беше многу добра случка. Валентино Скендеровски беше композитор, ја текстописец. Се дружавме со Дуле и Коки. Имаа свирки тој период многу популарни. И ја као нивни другар ми рекоа, ај напиши ни текст некој. И у тоа дружење, искачање до Сабајле, ја 18 години сум имал, значи. Ја пишуваме виолина и гитара, им требаше текстов до Сабајле да биде готов. И заглавивме една вечер и ја во такси го напишав тој текст, значи на салфета. Кога се враќаше дома од град? Кога се враќав дома од град. И се склопи тоа виолина и гитара. Ја направивме песнава, отидоа на Макфест, победија. Вие за живо чудо, двајцата, ќе збориме подоцна за тоа кој како ве фузираше и како стигнавте до тоа да направите дуо, се имате појавувано на фестивали со песниве ваши. На два. И што е многу интересно, стално сте биле втори. Второ место, да. Па второ место не се мести. Да, и да го местиш, нема шанса. Да, на второ место не се мести. Да. На второ место нема проблем. Многу интересно, отворив на YouTube да прочешлам да видам како е, што е. И гледам дека вие у периодот, односно на Макфест имате појавено со Уште ми фалиш, така? Да. И со уште една песна. Да, после тоа се два фестивала некои. Идев дека првата песна, која што освоила награда за прва песна, уствари, вие во прегледи на YouTube бегате со пола милион, со милион, не знам колку прегледи имате сега, сум заборел. Да, да. Дали, што е поважно? Дали тамо таа награда што ќе добиеш на фестивал, не е битно, дали е Макфест или било кој друг фестивал, или оваа награда од луѓето
што сакаат да ја слушаат песната, да ја чујат песната. Не треба да прашаш тоа. Мислам, јасно е. Каже би овој, а кај кидете на одмор оваа година? Да, вие двајцата бевте, ја мислам, не на Балканот, на светот, најактивните музичари или луѓе кои што сакаа нешто да творат и да направат во време на корона. Кога сите немаа фенинг у джеп, седеа дома, гриска кој ногти, кој сончоглед, вие се работевте нон-стоп. Знаеш со штурецот и мравките? Ајде. Приказка. Па не, тоа беше убав период, затоа што двајцата немавме што да правиме, а само што тргна кариерата, првата песна, нели, Макфест, уште ми фалиш, се супер тргна, се затворија кафичите и со Дац еден ден седиме и затворена е карантини, што да правиме? И ни текна приказкава дека може нешто од дома да правиме. И како? Има една убава анекдота што секоја вечер бевме присутни, значи, ај не цела година, ама скоро повеќе од година дена, помалку. Од дома снимавме, смислувавме која песна вечерта ќе се појави у 7, 8. Значи, сите затворени дома. На народов тоа им беше како вентил. Значи, мене ми беше многу симпатична. Не чекаја како серија. Као серија, да. Зато не чекаја, буквално. Која песна ќе ја извадиме вечером? И тоа беше стварно една забава за цело семејство, затоа што немаше друго што се прави, ќе му дале. Една вечер, викаме со Жаре, шо да испееме нешто. Интересно, и Жаре му текнува една песна погодена за тоа време. Прерано сам с тобом упознав Бог. Па сад мира нема, крива си за то. Па сад мира нема, крива си за то. Сречу касно е, ти што сад друго љубиш, само ти крива си за све. Рано, рано, рано е за тугу, за сречу. Касно е, ти што за другог љубиш, само ти крива си за се. Рано, рано е за тугу,
ti kriva si za sve. Sreću kasno je, ti što sad drugog ljubiš, samo ti kriva si za sve. Ti što sad drugog ljubiš, samo ti. Bez prova, odliš? Ajde, ja vas. Živjeli, momci, utuča. Živjeli, majstori. Rano je za živjeli, živjeli, majstori. Bravo, Luge. Dobro, čovjek, a? Ubao. Vidi, ni probanje, ni ništa, ne znam kako... Sve si ide spontano. Vidje, Džokica, ti si od ona legendarna klapana Хехериху. Да, да. Се мисли, денеска прочитав, вие сте постоеле цели 40 години. Да, 40. Гледала по плат некој смееше, кај мене да пусти друго нешто. Да. Мајка мили, некој да баба ми пуштиш нешто друго, проблем имаш, одмавра се селиш од дома, ти даваат пасош, ти викаат, замени си, нека, не гледа, Хехериху не слушаш. Искочи надвор. Некојаш, да, јаста, извини, само да. Моги да прегинам, по некојаш, например, по Netflix са бајле, кој ќе си легнам на вечер у недела, преку ноќта си сањам тоа. И Рико! Да. И кажа, јопче, се маде под памет, вика, пак изля починјак. Хехериху стану и да слушам. Да, тоа беше, на вистина, една од најслушаните емисии на Радиоскопи. Мене ми е многу криво што не најдоа начин како да направат нешто, да го дофинансираат уште малку, треба што да се дофинансира тоа, за да обстоиме уште малку. Се угаси тоа. Едноставно. Едноставно, кажа, Пу, не важи го. Тој ние дури бевме спремни, целата екипа беше спремна за без пари да работиме, немаше хонорар, ништо не треба. Додека не се стабилизирате финансиски. Така, меѓутоа не најдовме заеднички јазик со нив и мислам дека тоа беше погубно за Радиоскопи, ако ништо друго, а поготово погубно за авторот на Хехериху Иван Карада, кој што толку емотивно, толку го свати тоа, толку навредително, што мислам дека беше причина за неговата смрт. И само да споменеме, у тоа време бевте една легендарна екипа, ја не можам сите да ги набројам, ти можеш, беше ти, Емил Лунџел. Еме Нунджел, Госе Тодоровски, Ванчо Петрушевски, Димче Мешковски, Кате Крстева. Јас бев. Едно време Дас дојде, да, дојде, виде, вика, ај бе, овдека нема пари, вика, бега да си на ние. Да не го викнефе, да не го викнефе. Много ангажмани, имав ангажмани, иначе бев со, на два пати влегува, и тоа по неколку години бев. Член, и ми беше многу мило која бев таму, зашто да беше баш убава атмосфера. И навистина, да, и само да кажам дека таа Хехериху доби и на ниво на Југославија прво место награда. Доби како најдобра емисија во Југославија. Најслушана емисија во Југославија. Ние си седиме овдека, за вас има мало едно изненадување. Еден човек, една, мене ми е глупо, ќе кажам, една жена. Јас ја познавам од девојче, меѓутоа се е веќе изградена, мајка. Глумица во моментов на една интересантна, специфична функција, директорка на Театар за деца и младенци, ваша добра другарка и човек што ќе ви се најде, повели на сцената директно, еј, моја душице, избаци бубице! Hej, moja dušice, izbaci bubice iz svoje lepe, lude, plave glavice. Ne budi dete, obuci papuče, dodaj mi jastuče, nežno me zagrli i ponašaj se prirodno.
daj mi kafu, napravi sendvič, lepo ugosti i zadovolji me. Hej, moja dušice, ostavi lutkice, koje te jure i stalno ti dosađuju. Ne budi dete, kupi mi haljine, srebrne lančiće, crvene maline i kartu do Amerike. Skuvaj mi kafu, napravi sendvič, lepo ugosti i zadovolji me. Hej, na sveže mleko miriše dan, ptice pevaju na zaglas, jutro njiše vetar, dodirni mi kolena, to bi baš volela. Izbaci bubice iz tvoje lepe, lude, plave glavice. Ne budi dete, kupi mi haljine, srebrne lančiće, nežno me zagrli i ponašaj se prirodno. Skuvaj mi kafu, napravi sendvič, lepo ugosti i zadovolji me. Hej, na sveže mleko miriše dan, ptice pevaju na sav glas, jutro njiše vetar, dodirni mi kolena, to bi baš volela. Hej, plavo nebo zuri u stan, žuti leptir mazi moj vrat, jutro njiše vetar, dodirni. Директорка на театар за деца и младенци. Му викам на дац прејаска, викам, знаеш откога не сум ја видел Кети? А ја знам од девојче. Ја знам од пред Бони, точно. Убава една таха едричка, висока цуп. Али се излеаш да ти кажам право... Кети е секогаш убава. Нели, и те прашав, нели, пред да. Прејаска која правев, мојата, односно вчера која бевме заедно у студија Тимитерски, викам, како излеа, не сум ја видел со години, знаеш, вчера кој се јавив, мислам дека еднаш или два пати зборевме на телефон. И знаеш кога ќе се јавиш да не си ја видел фамилијарен човек е, знаеш, и вртам ви како шетам кучето и кава готово. Си шета кучето. Сега полозе сум со децата, па така ми напри, кои се јавиш на првото обрашање, ми одговори со првото и беше, а што да ти кажам, ево шетам кучето, фрлав ѓубре, Тешко ми е, Жаре, тешко ми, ама никој не ми верува. Театар за деца и младенци. Театар за деца. Бевте на представа, имавте у прилеп? Да, бевме на фестивалот Војданци на Дрински. Ова ме интересира. Прилеп. Што значи за една жена да биде директор? Колку тоа ја ремети незел во нормалниот тек на животот? Мајка, дечиња, маж? Па можам да кажам дека, е мал, не е мал проблем, него е малку повеќе предизвик да се биде директорка и да си жена и да си се друго, да си да работиш по дома, оние работиш што ги наброја. Со обврските дома. А особено шетање кучиња секој ден, овај по два пати дневно или еднаш барем, ајде. Ако вториот пат мажот го прошета. А меѓутоа се научив некако. И не само што сум директорка, туку јас активно си ги играм представите на репертуарот. Тие што си беа мој представи. Аха, значи, кај, кој е директор, човек, ја тоа не го знам. Например, ако те стат директор у театар, мумирува. Пак си... Мумирува стажот како актер. Ако не сакаш да играш. Не, дали си ја работиш професијата? Да. Директор си у театар и се ако сакаш да работиш или не? Ако сакаш ти глумиш, си бркаш. Театарот има за истата плата, директорска. Вие имавте концерт за 8 март, така? Да. 8 март. Да. И на 8-мартовскиот концерт гости ви беа? Да, Џо Кица ни беше гостин, а после правевме една забава. Прво априлски. Викавте, викавте гости... Кај што ни беше и Кети. Дац, викнавте гости, луѓе кои што ви се драги, наши, мили, драги луѓе, ваши, да, или викнавте луѓе кои што професионално сакате да си ја завршат работата и... Не, тоа не, тоа. не, професионално да завршат работа. Нормално, Џо Кица ни е наш пријател и на вистина се сакаме.
како што тоа беше тука и Трифун и Таше и Росана и а ово па вие сте имале 4-5 души Нино Величковски. Имавме повеќе гости. За тебе се мислевме, рекоме, дај два сати ќе збори. Ој, тату беше тоа. Не беше, не беше. 8 март. 8 март. 8 март. Да, да. Е, не бил тука, бе. А, со Кети, тоа беше во... Тоа беше во 8 март, а знаеш, не го опоштувам тој празник. Ново, Роза Луксембург ми има остајано, ама не... И Клара. Клара. Жара и никој 8 март. Кети ни беше после тоа, заедно со Джогица, во нашиот докалка, што сме стално во Скопје, беше гостенка и заедно со Джогица беа една вечер дојдоа и така направија убав кејф. Да. Да. И сега вие помина. Обично кога се собирате на такви некои си седенки, без оглед на тоа дали е концерт или не е концерт, дали е седенка најнормална скаричка или нешто, прошто знам дека си имате такви моменти, што, например, кој или што знаете да си запеете? Да речеме, Джокица, као тип кој што е Абре Македонче. Гаси ме телевизор. Гаси ме телевизор. Што пееше Джокица на концертот ваш за 8 март? Е, пази што пееше. Дај му микрофон. Ајде. Јесен У мом сокаку лишче пада на све стране, она стои крај прозора сама, чека мене док не сване. Јесен у мом сокаку лишче пада на све стране, она стои крај прозора сама, чека мене док не сване. Љубави моја туго, ти што мучиш срце моје, зар ти не знаш шта су боли кад се боли, кад се боли. Љубави моја туго, ти што мучиш срце моје, зар ти не знаш шта су боли, кад се воли, кад се воли. Воли! С моим друштвом старим у кафани пуно и дима, слушам песму з неку гитару, празним чаше руйно вина. Ја знам да ме она воли, моје срце другу тражи, свирај, друже, на старој гитари, твоја песма мој немир блажи. Љубави моја туго, ти што мучиш срце моје, зар ти не знаш шта су боли, кад се боли, кад се боли. Љубави моја туго, ти што мучиш срце моје, зар ти не знаш шта су боли, кад се боли, кад се боли. Njeno srce mene traži, sviraj druže na staroj gitari, njena pesma moj nemir laži. Ja
Znam da me ona voli, njeno srce mene traži. Sviraj druže na staroj gitari, tvoja pesma moj nemir blaži. Ajmo se čujeme zajedno s ide. Srce moje, za ti ne znaš šta su boli, kad se voli, a kad se voli, kad se voli. Čoveče, ja ne znam zašto dojedao Fobić. Što me? Tebe ti rekao me, ovako, bravo, Džogić, ti ide cena do me. Ja sam nego bravo. Opa se ve, dace, čoveče. Samo za jedno mu zaviduvam. Što? Včera ti mi kaže. Vika, go povara žena mu za maš. Aaaa, konečno. Ko obično. Da. Nego mu došle, zamisli u tribekan, op, iznenada, prc. Kutićet od svak, škap, evo go prstenčeto, trc, konzervi na kola, just merit. Ne baš tako, da znali, su konzervi? Su sve. Židi tebe. Su sve, pije me, pauza ge pravi me i Aleksandar mi vika, čekaj malo, čekaj, što? Če, strujava nešto, nešto. Nešto svadben, marš, nešto šojevika. Mu pušta me. Rodenden mi beše 19. april. Rodenden mi beše utreden. Ta ide me... Vlaška rabota, oni sve u jedan trošak ti napravili. Rodenden i svadba i madba. I sega... Odednaš ja gledam Vesna, kako što je dal gospod carica. So vel na glava. Ne moje. Što prato, evika. Što prato, evika. Što prato. Овие другиве сите што се другаркиве, сите деверуши со овако со плави ленти на глава, не знам што. Другарките не знам. Другарките сите, викам, цар. Ја блокиравме Бинава да не може да избега. Што, викам, види шо прат. И го гледам Роки Матичарот со книгата. Ај, абе, ја готово, ја ќе ме земат мен. Црногорците за твојо брак, знаеш како викаат? Джокица, црногорци за негов брак, знаеш како викаат? Каже, он се ние оженио, он се удао. Замисли да речеше не. Нема шанси. Он ми е кум. Ја бев кум, кај ќе бега. Он ми е кум. Се поделивте све беше, песта ти на него, он на тебе, дај ова ти на него, овој на тебе, јена ова на тебе. Кесе, па тија, бомбоните, тија, така таа. Тебе ти е ова втор брак. Од првиот брак имаш син. Да, два сина. Јаков. Два сина. И од Јаков, од поголемиот син, имаш внуче. Да, внука. Внука имам, Гаја. Со специфично име. Гаја. Гаја. Га-и-а. Гаја. Да. Како ми напиша, некој вика цел живот по шалтери, ки вика со-и, со-и. Си-си, Гаја. Гаја, и-и-и. Да. И сега се пронавјаш у ова, мислам, кај тебе све е конфузно.
Таа земла до женја, дедо е, иде по настапи на вечер у 12, 1, 2, 3 се враќа. Ја се ожени во ствари пред син ми. Во претарка син. Да, се ожени пред син ми. Кој ше пее него што? Младенци си правевме нормално. Нели, да, он младенци, ти младенци. Кумов шо, а младенци заедно правевте? Младенци. Па влашката е терата, се заедно. Младенци, не, не, младенци башка, младенци ние. Инаку... Што е многу интересантно, кај тебе, извини, ке те прекинам, ти од втората сопруга, она има, викаш ти имам керка, има девојче кое што си живе со вас и ја видов и на телефони ова дека си комуницирате супер. Да, да, јас добив керка, у ствари. Она си има татко, што е прекрасен човек, комуницираме убаво. Јана е исто прекрасна девојка. Се наместија коцки ветага тоа што треба, све си е по таман. Баш, живееме еден убав живот, искрено. Вас двајцата ве фузираш у ствари кој? Чива е идејата да Дац и Митевски почнат една нова приказка, еден нов живот, естраден живот, во кој што се пронајдовте многу добро и многу добро пливате. Најшо жере, кај наши пријатели заеднички, кога прават забави, слави, родендени, знаеш, секојаш бил Дац, сум бил ја, тоа е друштво. И секојаш кога ќе пее бенд, на една иста песна се фаќавме заедно. За микрофон. Кој ви направи фузија? Чива е идејата? Епа тоа е приказкава. Ја овака прочитав. Дека Григор Копров е тој кој што направил... Он после ја усаврши идејава и рече, другари, ве гледам, се фаќате за микрофон за иста песна. Опрости ми што те волим, например. Добро. Двајцава сакаме да ја пееме, пошто ни се свиѓа. Него Бебек, мене песнава. И Копров вика, абе, вие двајца, зашо не направите песна заедно? И на Охридски трубадури да доете. И викам, прва година не отидовме, втора година отидовме. Ја направивме Цреши Охридски. Второ место нормално си добивме. Второ место не за место. Второ место. Лепота песна искочи. Кумчето на дуото Митевски Дац, Григор Копров, опрости ми што те воли. Шта се, о, мајко моја, са мном догоди. Сломило се све у мени, гром ме погоди. Као да сам лутка која бол ме осјећа. Остави ме, љубав моја, усред пролјеќа. Преко полја са мном иду две музике. Једна увјек тугу свира да ме убије. Друга само једну пјесму, пјесму љубав. Neću moći ja preboljeti. Oprosti mi što te volim, Bog me kaznio. Dao mi je da te vidim, pa te у нима си ти.
preko polja za mnom idu dvije muzike. Jedna uvijek tugu svira da me ubije. Pustio sam jednu suzu, mušku najtežu. Pustio i sa njom dušu, dušu ranjenu. Мислам дека е вистински момент кога треба да ја чуваме, да ја чуеме песната која ја освои Македонија. Тоа е вашата уште ми фалиш козица на гитара. Уште ко компас срце во те бара. Ти си ле за душа военска ска. Много добра ствар, идемо. Zove me nosat vo tvoja ulica. Stara ljubov tva je stri, moja posledna stanica. Ušte stoji ta klupa kaj što taksi te ostava. Ljubovta za nas, kako svekja ugasna. Ajde, društvo! Ušte mi fališ, ko žica na gitara. Ušte ko kompas, srce vo te bara. Ti si le, za duša bojenska. Ušte mi fališ, ko ta pesna stara,
konec po konec, srce što mi para, ti si lek za duša bohemska. Ušte živeš po mojte stihovi i pesni, ušte zaludno se koji Božji den me trezni. I mi fali tvoja ljubov, barem edensti. Čare! Ma neka zbori koji što saka, ne živeam sami. Ajmo! Ušte mi fališ ko žica na gitara, ušte ko kompas, srce vo te bara, ti si lek za duša poemska. Ušte mi fališ ko ta pesna stara, konec po konec, srce što mi para, ti si lek za duša. Ušte mi fališ, i ušte bez tebe sonot ne me fađa. Mi fališ, mi fališ kako skinatoto kovče na tvojot najuba fustan, za koje ti plačeš, a ja se smejem. Mi fališ, mi fališ kako solza na okut, mi fališ do volka, barem pogreška da se javeš. Нешто што разбуди многу емоции, како во нас, се надевам така и во вашите срца. Овие прекрасни гости, луѓе кои што... И оваа вечер ни направија прекрасна. Драги луѓе, останете на програмата на Канал 5 Телевизија. Гледајте Галама, галамете во животот, затоа што само галамата ќе ви остане. Добра ноќ, Македонија. Ви посакувам сјајни живот. Nosila je jelek svileni, kao u pesmi narodnoj. I krstić znak na lančiću, da nekog čeka navodno. O, to su bili svatovi, sve kičeni i zlačeni. Al mi smo bolje svirali, nek što smo bili plačeni. Al, dobro sad. Nosio sam šalut kašmira i prsluk protkan tajnama. Pašov takih suje čuvale, tetke sa hladnim trajnama, ko srna me je gledala,
žalostnom pesmom suđena, čije si pile pirgavo, što nisi meni suđena. Ej, pusti ko se pune polena, ajde, mašuji nad bama rogama. Opca, digni suknju iznad kolena, znam da kriješ žar za žutim lepim nogama. Ej, dolezi mala senice, tu na moje zlatne čivije. Šara, moje zenice, razbij nešto, zaigraj ludo živije. Rekoh joj, beži mani se i traži bolje partije. Premalo je moje tamburče da se od kiše sakrije. Rekao sam ja sam samo tu da vreme brže proleti. Ja nosim čizme skitanje, mene teško voleti. Se pune polena, ajde, pa šuji nad baba rogama. Opsa, digni suknju iznad kolena, znam da kriješ čar, da šutim lepim nogama. Ej, doleci mala sedice, tu na moje zlatne čivije, pa trašara. Tvoje zemice, raspij nešto, zaigraj ludo čini. Луѓе, пред да одиме на крајот на оваа прекрасна вечер за мене. Вас не знам како ви беше. Одлично, супер. Кетрин, ти како директорка треба да кажеш како беше. Јас како директорка си поминав убаво, ама друг пат повеќе да ми дадеш да пеам. Ето ти виде. Вижу, што е си теме. Сега од следната сезона ни е у план да правиме серијски емисии. Значи, серија. Доаѓате вие као гости, едно седум недели. Само вие страдате. Не ме разбори, меќе само ти пеам. Директорите пеам. Да, директорите, тоа глупците. Настапувате на манифест. Еј, парики. За сите вас, кога е сигурността во прашање, перпетум мобиле, ќе ви дадеме по едно поклонче, што верувам дека ќе го искористите, ова институција која што се грижи за чистотата на вашите домови, за сигурността на вашите пари и врши безбедност на имоти и лица. Повели Џукица, земе си едно пликче, и ќе видиме што како. Што ќе ни падне? Е, што ќе ти се падне? Дали ќе ти чиста, дали ќе да чистиш негде? Знаеш, овие две стално идат за мене и за тебе. Мене женска ми се. Од нашите спонзори најбрзите пари во нашата држава, тоа е Флекс кредити. Се надевам дека вас пари многу не ви требаат, меѓутоа Џокица, за тебе и за нашата директорка. Еве ви овака Флекс кредити. Брзи пари. Ние другари, ние сме тоа. Така да тиквеш, луда мара, пријатели, луда мара новата, ја, луда мара, линија на Винца за сакаш душа. Сакаш да ви го дам на кредит? Не, ние ќе ти дајме кредит, пошто кредит на варијанта за директорката најдоброто македонско премиум кафе. Јели. Ајде директорице, повелете. Пријатели, луѓе без кој не се може. Така е. И Џокица, ти као еден од посериозни луѓи овде, тебе ќе се падне среќата да си пиеш кафенце. Знае да гледа на кафе. Браво, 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 премиум. Да не заборавиме и најдобрата горска, горска водата која што да, ја си не држи во живот и која е составен дел од нашето тело и нашиот организам. Драги луѓе, покрај се ова, Ребека, модната линија Ребека, која што е и такако присутна, и ја препорачувам топло на сите
од понежниот пол. Тука ни се Астра Казино, Игри на среќа, Фламинго. Фламинго, да. Бисерот на... Сите наши пријатели. Исто. Ете така, на границата со нашите соседи, Евгелија, и не знам уште што имаме. Од Лав Комерц одлучивме дека нема да даваме поклони затоа што норвешки паркет со претерано добар квалитет, меѓутоа ви следува по едно комбе, така да нема како да ви ги дотераме. Сите реновира. Ке ви биде многу. Да. Тоа се сите луѓе, пријатели, без кои што овој проект и се ова немаше да изгледа овака како што е. Ви посакувам многу здравје, да сте здрави и живи, како вас, така и на гледачите на Канал 5. Ова наше шоу да даде Господ да си тера овака и да не биде овако убаво и да се видиме повторно. Да ја продолжиш оваа приказка, убава жара. Да трае. Големо, големо, голема благодарност да оваа наша сериозна екипа позади музичка со вашите гости. Голем Галама, Dream Team Show Band, кој што се покажа и денеска во вистинско светло. Затоа, драги луѓе мои, ви посакувам добра ноќ, останете со програмата на Канал 5. Гледајте Галама шоу и гледајте што повеќе да галамите во животот. Бај, бај, Македонија и добра ноќ. Тоа е 1 и 2, 1, 2, 3, тоа.